Првиот премиер на Независна Република Македонија, академик Никола Клјусев, годинава постхумно од својот роден град Штип го добива орденот Свети Никола. Орденот се доделува по повод патрониот празник на градот Свети Никола, а се доделува за заслуги и исклучителен придонес на општината. Со одликувањето на Никола Клјусев, од моја страна покажуваме на дело дека сме одлучни да работиме на зацврстување на општествената кохезија која ни дава општествен напредок, раст и развој. Уште еднаш сакам да истакнам дека за мене е чест да бидам градоначалник на град кој што дал вистински великани во нашата понова историја. Горд сум што денес доделувам орден на човек кој бил директен учесник во градењето на самостојна и независна Македонија. Освен орденот Свети Никола, ќе се доделат и признанија за заслужни граѓани и институции. Признание ќе добие касарната Јане Сандански од Штип, која ќе стане база на најмоќниот воено-политички сојуз во светот, а со тоа Штип ќе биде вграден на мапата на НАТО алијансата. Стојан Троицки, еден од основоположниците на нашиот најреномиран и меѓународно етаблиран фестивал на забавна мелодија Макфест. Лилјана Крстевска, дипломиран социјален работник со 40-годишно работно искуство во областа на социјалата, социјалната работа на маргинализираните групи. Инаку за прв пат како заштитник на градот Свети Никола започна организирано да се слави во 2009 година. Оттогаш се воведени и орденот и признанијата. Досега се доделени 10 ордени и над 50 признанија.